Вие следите утренски печат, а ние продолжуваме понатаму со нашата следна соговорничка. Емилија Спасовска-Мојсовска, веројатно позната на многумина од вас, наш познат нутриционист, жена која што се грижи за здравјето и изгледот на многу луѓе во држава. Емилија, добро утро и добре дојде во утренски печат. Така, добро утро, благодарам на поканата, со задоволство ќе ги дадеме советите кои што следуваат од нутриционист. Секако, грижата за своето здравје и грижата за останатите, кои што се обраќаат на нутриционист. Секако. Ајде за почеток, вака да дефинираме што значи нутриционизам, што значи да бидеш магистер по нутриционизам, каде се изучува на крајот ова и како стануваме професионалци. Што треба да им кажеме на гледачите, што значи нутриционизмот и следење на режим на исхрана? Вака, пред се, нутриционизмот представува една мултидисциплинарна наука која што е поврзана со биологијата, хемијата, одредени гранки, или па да ја вклучиме и анатомијата, физиологијата и се останато. Затоа е мултидисциплинарна наука која што, кога ќе се решиме, како што сум се решила јас да завршам магистерски студии по нутриционизам, не е само намалување на килограмите. Луѓето не треба на нутриционист само да се обратат кога имаат проблем со вишокот килограми. Улогата на нутриционизмот е многу, на нутриционистот е многу поодговорна и по легување во анатомијата, физиологијата и во психата на луѓето. Јас моите магистерски студии ги изучив на Технолошко-техничкиот факултет во Велес, едногодишни студии, бидејќи беше сродна наука на она што претходно го завршив, тоа беа додипломските студии на факултетот на земјоделски науки и храна во Скопје. Мојот магистерски труд беше оптимално искористување на витамин С и железо во коприва, беше лабораториско испитување каде што во копривата во сува состојба, во чај од семе од коприва, сите делови на самата коприва ги испитував и дојдов до решение па како следно да ги препорачувам на луѓето сите оние нели култури кои што се овошјето, зеленчукот, како и делот од медицината, алтернативната медицина, како и чаевите во склопот на составување на еден режим на исхрана. Е, сега, режим на исхрана. Така. Тоа да. Значи начин на кој што ние би се исхранувале доколку сакаме да постигнеме нешто во однос на нашето здравје, во однос на нашиот изглед. Што е потребно? Дали може секој еден да ви се јави и да побара режим на исхрана и без да има некаква подготовка? Што е тоа што ние треба да го подготвиме за да ве побараме вас како нутриционист за совет? Така, јас многу често ги коригирам моите клиенти кои што ќе ме побараат на телефон, кои што сака да дознаат како функционира мојот начин на работа. Сакам диета. Значи, диета, зборот подитно треба да се замени кога се посетува нутриционист со режим на исхрана. Самиот нутриционист дава режим на исхрана кој што е адекватен за самата индивидуа според возраст, пол, физичка активност, начин на работа и така натака. Значи, диета подразбира она што може сериозно да го наруши здравјето на самата индивидуа, а режим на исхрана, кога е под надзор на нутриционист, може да помогне и да превенира многу состојби на организмот. Што е потребно да се дојде кај нутриционист, конкретно во случајот кај мене? Значи, потребна е одлуката. Одлуката е пред се, тоа е првата работа, а втора работа е тоа што треба да донесат вистински искази за своите навики, колку и да се нели погрешни навиките од претходно, колку и да ние сме грешеле начинот на живота, но не за јас што ја собирам како информација од клиентот, мене ми е многу корисна и полесно ќе го составам режимот на исхрана за самата индивидуа. Значи, потребна е, рековме, одлуката. Под број 2 е потребна крвна слика, бидејќи преку крвната слика ги гледаме сите параметри, значи како еден чекор плюс за самиот режим на исхрана што треба да го направиме, навиките, значи која храна ја јадат, која храна не ја јадат, која представува тегоба за еден организам или индивидуата што доаѓа кај мене, дали е физички активна, дали не е активна. Значи, единствено, одлуката и крвна слика. Е, сега, кога сме веќе тука, мене ме интересира, ги споменавме диетите
и режимот на исхрана. Дали ова значи дека некој кој што ќе реши да го смени начинот на исхрана, да почне со некаков режим на исхрана, дали значи дека е погрешно, дури може би штетно, да се следат сите оние диети кои што може да се најдат и по портали, и по списанија, ослабете 10 килограми за 10 дена и тоа ќе функционира на сите. Дали е тоа погрешно и дали на крајот на криштата најдобра опција е да имаме надзор од професионалец, нутриционист кој што ќе го прати тој процес од почеток до крај? Диета сериозно може да наруши здравје на било која индивидуа. Диета, значи, подразбира рестрикција на многу корисни елементи кои што ние можеме да ги вметнеме и да ги внесеме. Значи, рестрикција кога се прави, без разлика дали е тоа на протеин, јаглен хидрат, одреден витамин, минерал кој што ние го конзумираме преку овошјето и зеленчукот и правиме рестрикција на сето тоа, значи, апсолутно може да не го наруши нашето здравје. Меѓутоа, кога правиме режим на исхрана, е тука веќе имаме друг баланс и секако треба да е под надзор на нутриционист, бидејќи ние ги согледуваме тековно и етапно сите состојби и ситуации кога веќе го практикуваат режимот на исхрана даден од стручно лице. Така, добро. И мора да биде под надзор. Затоа што ние како надзор или јас кога вие сте мој клиент да речеме и сега јас очекувам од вас да имам неделни мерки ако станува збор за намалување килограми. Така. Барам едноставно отчет да вие ми кажете како ви се првите 3-4 дена. Па постојат луѓе кои што за време на циклус или пред циклус имаат поголема потреба за благо, нели за колачи или така натака, или пак имаат некои физички активности кои што може би тој ден во неделата е дадено нешто што може би нема да ги задоволи дневните потреби, па тука менуваме. Значи, самата комуникација нутриционист-клиент, едноставно давање на соодветни препораки и тоа како е потребно. И едноставно кажано, значи, ние ја даваме поддршката и еланот да може клиентот да излезе од комфорната зона, бидејќи ние кога се одлучуваме за некаква промена, сме заробени во таа комфорна зона и потребно, како на сите, што ни е потребно да излеземе од некаква комфорна зона, така и на самите клиенти кои што идат на нутриционист, им треба нутриционистот за да ги подбутне да излезат од таа зона. Така, е сега, јас знам дека сте помогнале на многу луѓе и од здравствен аспект и од оној естетскиот аспект. Кажете ми, што се може да регулира начинот на исхрана, режимот на исхрана? Кои се пореметувања, болести, оние се разбира зборувам од лично искуство, кои што сте ги имале како пример, во кои здравствени проблеми сте помогнале и се поправиле нешто така и вашите клиентки? Вака да не зборуваме за намалувањето на вишок килограми. Тоа секако, тоа е загарантирано, тоа знам. Така, ти благодарам што беше мој клиент и задоволен клиент. Како тебе, има многу кои што се задоволни во поглед на намалување на вишокот на килограми. Вишокот килограми, намалувањето на вишокот килограми се едноставно спречување на хронично незаразни заболувања, односно спречуваме да се појави некакво заболување во поглед на диабет, во поглед на висок крвен притисок, зголемени липидни единици, односно холестерол и триглицериди. Значи, па како и канцерот. Кога имаме здрав и избалансиран начин на исхрана, кога ги намалуваме килограмите, значи спречуваме многу хронично незаразни заболувања. Сум помогнала на таков тип на луѓе. Сум помогнала на луѓе кои што имаат проблем со хормонален дисбаланс, односно со проблеми со тироидната жлезда, кога се во хипотироидија, во хипотироидија, Хашимото. Значи, тука едноставно ќе дадам малку увертира. Луѓето кои што имаат проблем со хормоните, односно со проблеми со тироидната жлезда, и тоа како е потребно да се избегне
глутенот. Значи тука го странуваме глутенот, правиме внес на намирници кои што ќе подобрат функцијата, па и ќе подобрат општата состојба на самиот организам, бидејќи тука се појавуваат симптоми на малаксаност, замор, поспаност, кршливост на ногти, неквалитетен изглед на коса, кожа и така натака. Значи тоа се ситуации кои што сум помогнала на луѓе, меѓутоа има ситуации кои што тироидната жлезда, па имаме хиперинсулинемија, имаме ниско ниво на витамин D, а самата индивидуа има проблем со зачнување, односно забременување, бидејќи па и тироидната жлезда е важна во процесот на оогенеза и спермогенеза кај луѓето, па и тука правиме еден цела наука едноставно, нели науката и се согледуваат многу аспекти како ќе ги видиме тие аспекти, како ќе почнеме, што ќе испитаме, што недостасува, така го правиме текот со цел луѓето сакам да се задоволни од самите себе, па и од мене, нели, и да исполниме целта. Сум помогнала на многу луѓе кои што имаат потомства, кои што не верувале, го следеле текот на лекарите, нели, препораките, па пред ин витро да отидат, они веќе имаат позитивен тест за бременост. Прекрасно. Да не зборувам за луѓе кои што имаат проблем со глукозата, значи диабетот. Постојат луѓе кои што пиеле терапија метформин или глукофаж, па сме ја намалиле дозата и сме ја искорениле. Значи, со здравиот избалансиран начин сме го направиле и тоа. HPV инфекциите, вагиналните инфекции или бактериски или вирусни инфекции, значи, кои што имале дисплазија, например, ЦИН 1, ЦИН 2, ЦИН 3 и така натака, значи, сме помогнале во подобрување на самата ситуација, односно сме го подигнале имунитетот. Значи, покрај режимот на исхрана кој што го давам и препорачувам, значи многу е важно самиот имунитет да биде така речен набилдан, за да немаме други ситуации кои што не сакаме или да се соочиме. Проблеми кои што имаат луѓето со дигестивното здравје, нели интолеранции на храна и така натака, има мал милион ситуации кои што сум помогнала, меѓутоа постојат и луѓе кои што се одреден период на мојот режим на исхрана, и па добро, јас сега ми е подобро и се пробуваат да се вратат на стариот начин како предходно пред да дојдат. Меѓутоа, неуспешно, бидејќи мојот режим на исхрана некако влегува под кожа, и да сакаат да направат некаква одстапка, тоа е многу минимално, да речеме од 100%, 80% и 20% некакви, да речам, испади во поглед на прекршување. Така да пробата им била неуспешна за да се вратат на оној стариот предходен режим, начин на исхрана како кога би дошле кај мене. Знаете што ме интересира? Значи, зборуваме за здравствени проблеми, за слабење. Дали има такви кои што доаѓаат да качат килограми? Да. Доаѓаат да качат такви срекнички килограми, срекнички. Вака сега доаѓаат. Јас сите ситуации, сите луѓе кои што имаат проблем со вишок килограми, нели за ова што што зборувавме, нели за проблеми со дигестивно здравје, со проблем со тироидна жлезда, хормонален дисбаланс и така натака, меѓутоа правење режим на исхрана за зголемување на телесната маса никако не е моја страна. Да? Зошто? Се гледа по да, бидејќи јас сум 1,71 висока, а имам 54 килограми. Сум имала обиди да зголемам 5 килограми, меѓутоа било неуспешно. Па сум си рекла да сум жива и здрава, да ми е добра крвната стика, да си јадам 2-3 оброци во текот на денот, помалку оброци и така натака. И тоа не е некоја моја пасија да работам со моите клиенти, бидејќи во обидот за самата себе си да си ги зголемам килограмите, некако тешко. Неуспешно. Тешко и неуспешно, бидејќи самиот мој метаболизам и самата моја генетика е така како што е. Многу луѓе кои што доаѓаат за таа цел, како што напомена, е поврзана со генетика. Така да тие исхрани не ги работам баш многу.
На тие само живи здрави. Така, живи толку... здрави, да имаме, да, да. Сикако. Значи, препораката е да јадат здрави, избалансирани така, уброци во текот така. На денот. Меѓутоа, за да се зголеми телесната тежина, во поглед на намалување на телесна тежина, која што давам режим на исхрана, би рекла, и секогаш тоа го кажувам на моите клиенти, дека е многу полесно вие да ги намалите 5 килограми, него јас да ги зголемам 5 килограми. Така. Од таа причина, да немаме неуспешни обиди од моја страна со клиентот, не ја работам таа проблематика толку многу. Добро, ајде да навлеземе сега во детали во однос на тоа што содржи храната, она што нас ни е потребно како дневен внес на минерали, витамини, се што е потребно. Прво, ајде да споменеме нешто за калориски дефицит. Колку е добро да внимаваме на тоа колку калории внесуваме, колку е мудро и колку може да биде бенефит или пак штета по нашето здравје? А вака, кога калориски дефицит, ке се навратам на диети, калориски дефицит, автоматски така, тоа правиме. Така, значи не. Така. Значи потребно е, според пол, возраст, начин на функционирање, начин на живот, години возраст, дали е женска или машка индивидуата, дали е во менопауза, перименопауза, дали е во репродуктивна фаза, потребно е, нели, да се внесат, би ги рекла ја, оние биланси на успех за да бидеме здрави, живи здрави. Значи потребни ни се внесот на протеини, внесот на јаглехидрати, на масти. Масти кои што се незаситени масти, кои што и, онак, и тоа како ни се потребни за да внесеме улје во моторот, што би се рекла, нели? Да, да, потребни се витамините, потребни се минералите и потребна ни е водата. Е сега, во поглед на количината, колку протеини, колку јаглехидрати, колку витамини, минерали, колку вода, ќе кажам дека е индивидуален пристапот за количината на дали на дневна доза или ќе го направиме тоа на неделно ниво, во зависност од деновите, кога сме ние активни, так, кога лежиме, кога сакаме да одмараме, бидејќи да се разбереме. Сите денови не ни се еднакви. Так. Некој ден е повеќе стресен, некој ден е повеќе динамичен и имаме поголема физичка активност, некои индивидуи вежбаат 7 дена во неделата, некои 3 пати во неделата и тоа е добро. Меѓутоа, тоа зависи сепак од килажата стартна, зависи од начинот на живот. Значи, внесот на овие сите биланси што ги напоменав, е важно да се внесуваат секој ден. Значи, и протеините ни се потребни, и јаглехидратите, и витамините, и минералите. Со тоа што кога клиентот доаѓа кај мене и гледајќи ја сама неговата анамнеза, значи здравствена анамнеза, здравствените навики, тогаш јас одредувам или лекар препорака дали доколку е на суплементација, доколку прима некаква терапија по шема и така натака, значи одредуваме колку витамини и минерали ни се потребни. Сега, тие витамини и минерали доколку се како суплементација, ги одзимаме од она што јас сум го внела во самиот режим на исхрана. Так. И додаваме количински, нели, доза во милиграми колку е необходна. За протеините, твоето и моето дете се вораста во развој, 14 години. Ја не можам да му ги скратам протеините во текот на денот или месото. Ако вие одлучите да бидете на храна која што веганска, вегетаријанска или сакате да внесувате месо, протеин, значи тука правиме селекција и тоа здрава селекција во поглед на намирници кои што ако доколку не јаде некоја индивидуа месо, а во расти во развој, морам да направам адекватен внес од било кое друго потекло за таа дневна количина на тоа дете да или таа индивидуа да надополнам. Значи, не можеме да направиме рестрикција, бидејќи знаеме протеинот е градбена единица, да, која што е необходна за многу функции во нашиот организам. Ке спомнеме за јаглехидратите. Значи, и тие ни се необходни, нели, детето кога функционира на тренинзи, сите денови оди во училиште, учи, па мозокот троши, нели, десето струка за разлика од нас, да речам, во пубертет, во развој, така натака. Значи, мора, значи, повторно ќе кажам и апелирам до сите родители, до сите мајки и татковци, да своите деца не ги
они да бидат надзор дома, за да може после да ми го пренесат тоа како информација, да знаеме што да направиме. Кога станува збор за јаглехидратите, ми се и тоа како битни. Меѓутоа, ако има некоја особа диабет или има некаков проблем, ние ќе ги внесеме, меѓутоа избалансирано во текот на самиот режим, дали ќе биде тоа на неделно, дали на дневно или на месечно ниво. Што се однесува до луѓето кои што имаат проблем со анемија. Така, имаме ние во исхраната дадено соодветна препорака и исхрана направена за таа цел, меѓутоа можеме да внесеме храна која што покрај храната која можеме да се внесе и суплемент, тогаш кажуваме дека е неопходно за тоа и тоа. Бидејќи самата фолна киселина, Б9 витаминот е исто важен за врзување на витаминот С и за железото со цел да се подобри крвната слика, односно вредностите на хемоглобинот па и на железото. Значи, што е битен е Б12 витаминот, исто така е необходен за анемијата, па и за оние луѓе кои што се одлучиле да бидат на веганска или вегетаријанска исхрана. Значи, многу е комплексна, нели мултидисциплинарна, повторно ќе се вратам на почетокот. Значи, битни ни се и витамините, битни се и минералите. Таму каде што не можеме да делуваме толку многу со исхраната, имаме резерви единица или двојка, еве зборувам за анемијата, неопходна е суплементација, но пред да пристапиме кон конзумирање на оној железен препарат, можеме на друг начин, па доколку во крајна цел. Да споменеме за водата. Да, колку е доволно вода да се пие? Дали вода пиеше кај мене? Минимум два литри. Да. Дали има ограничување, као не смееш повеќе од 6? Епа вака се. Луѓето кога ќе дојдат кај мене имаат самите ограничено дека не пијат вода и дека една чаша во текот на денот ја заборавам да пијам вода, а па само летен период пијам вода. Зошто само летен период? Само летето, сонцето кога ќе не пече или кога тоа сме практично дехидрирани. Ние дехидрираме и вака и во зимски период. Да, значи, јас кога веќе ќе почувствувам дека сум жедна, веќе сум дехидрирана. Така. И тоа се чувствува по кожата. Значи, една чаша во текот на денот е многу минимално. Значи, чекор кон болест. Зошто? Бидејќи на еден рбетан стол му е потребно минимум 1 литар вода да пие. И сега рачунајте вие колку во текот на денот во нашиот организам се случуваат многу биохимиски процеси во организмот. Една машинерија која што непостојано, мислам, непречено работи. И сега ако ја денеска не пијам вода, утре не пијам, утре не јадам, не знам што, здрава храна не, али процесирана, трансмасти, шекери, чипсови, газирани напитоци. И тоа што правиме ние на самиот организам? Ставаме отров. Да. И на тој начин се појавуваат оние ситуации кои што не ги сакаме. Дали е висок шекер, дали е висок крвен притисок, се појавува атеросклероза, значи кардиоваскуларни заболувања. И зошто да бидеме први у светот по нешто кога можеме да бидеме први по здрав начин на исхрана и така натака. Али со ковидот повторно ќе го спомнам, значи можам да кажам дека сме за пофалба. Го следиме трендот на подобрување на целокупното здравје. Сериозно беше малку. Сериозно го сватихме, реално. Кој ден или ке си, што треба за време на ковид, нели витамини, суплементи, селен, цинк, витамин Д, коензим Q10, витаминот С. Значи покрај тоа да кажам дека антиоксидансите ни требаат, ама зошто да биде за време на ковид кога имаме вирусна бактериска инфекција, кога нас ни треба да имаме во постојано, да одржуваме еден континуитет во поглед на имунитетот и да ги внесуваме антиоксидансите преку исхраната. Кои се антиоксиданси? Витаминот С, витаминот Е, фолната киселина, значи се она што се витамини и минерали се антиоксиданси. Зошто витаминот Д сега кога сме ковид, кога за време на ковид витаминот Д, па витаминот Д е толку корисен и толку важен во дигестивното здравје, за коските, е важен за целокупното здравје, па и за имунитетот. Зошто да се пие за време на ковид?
кој ќе дојде клиент ќе каже па пија витамин D, се тоа сум пиела за време на ковид, а сега што? Да. Со една бактериска или една вирусна инфекција, еве COVID-19, значи толку се руши концентрацијата на витаминот D во организмот да ние 20 години го конзумираме за треба во континуитет, така е зборо 20 години. Да. За да може резервите на витаминот D да ги надополниме. Да. Покрај тоа што, нели, витаминот D, сонцето и така натака, се е тоа во ред. Дали вие во 2,5 часот, во 3, кога највеќе се абсорбира витаминот D, ќе излезете да се печете на сонце? Никој нема да го прави тоа. Зошто? Затоа што е штетно за кожата и така натака. Така. Значи, за тоа сакам да кажам, да не делувам критично. Сакам најдобро намерно да дадам совет за сите. Начинот на исхрана е многу важен, бидејќи клетката памти она што претходно ние сме го правеле. Памти дали е добро или дали те памти подобро или полошо, нели? За како понатака. И да не заборавиме, значи физичката активност. Да. Колку е важна физичката активност. Еве, да речеме, јас имам денеска динамичен ден, еве да речеме, имам снимање со вас. Мене тоа ми представува стрес, нели? Јас сигурно. Не сум водител, да, нели, не сум во таа струка како како твојата, па јас имам моменти кога мене ми е трема и тоа е стрес. Сето тој стрес, ајде, минимален или позитивен стрес, да кажам, мама, се соочуваме со стресни ситуации во текот на денот. Па не можеме да го избегнеме стресот. Нели ни е потребна амортизација на стресот, физичката активност тоа ќе го даде. Минимум, кажувам, по 15-20 минути да имаме физичка активност е добро за нашиот организам, за нашето психофизичко здравје. Не е добро ние да сме убави вака физички кога внатрешната убавина зрачи повеќе. Зрачиме повеќе, нели, со здравје, со енергија. А кога немаме енергија, едноставно не сме продуктивни во текот на целиот ден. Така. И ајде пред крајот мислам дека толку уживам во разговорот што можам да немам крај, однака да траеме многу долго. Ајде пред крајот, пред да завршиме, уште да споменеме нешто кое што е многу популарно во последно време, тоа е intermittent fasting или автофагија, како веќе кој сака да го нарече. Објасни ни го малку повеќе тоа и колку го поддржуваш или не? Така, е вака сега. Во процесот на автофагија, значи самиот збор се кажува самата клетка да се рециклира на некој начин и тоа е добро на некој начин. Една работа, значи мојот режим на исхрана, пак ќе се свртам на мојот режим за да само се надополна. Значи, наутро кога стануваме е важно да внесеме вода, течност, незаситени масни киселини, значи дали ќе биде кокосово масло, дали ќе биде тоа цеден сок од лимон. Значи ние сме внеле енергија за мозокот и сме внеле витамин. Значи така го стартуваме денот. Имаме доручек, ручек и вечера. Тоа зборувам за мојот режим на исхрана. Доручекот, ручекот и вечерата да се минимум 5 часа од еден до друг оброк, временско растојание, и вечерата да заврши до 21 часот. А како сакате вие, распоредете ги оброците. Само испочитувајте ме. Оно што јас сум ви го кажала. И сега, сабајле сме станале, значи не правам рестрикција на клиентите кои што се уживате или во кафето. Јас уживам во кафето, си го пивам кафето. Значи, испочитуваме тоа што сум ти дала 80%. Значи, имај го доручекот, имај го ручекот, пи вода, течност. Сме внеле ние вода, протеини, јагле хидрати, сме внеле масти во текот на денот и физичка активност како препорака. И па дали вечерата ќе биде застапена или нема да биде застапена, во рете. Им кажувам, можете или не морате да практикувате. И многу од клиентите, значи ќе се јават, јас Емилија, не можам вечерата, не стигнувам, едноставно немам потреба. Па ете го тој фастинг, затоа што ние кога имаме доручек, кога имаме ручек во соодветно време, кога пиеме вода во соодветно време, а мојата препорака е после доручек и во фастингот е така, после доручек и после ручек, 1,5 час да не се пие вода, што ќе ми е мене вечерата? Ајде да си легнеме у 10-11 саат, па нели сонот ни треба. И па кога имаме ние на хигиена, начин на функционирање во текот на денот, наутро, имаме доручек, имаме хигиена на физичка активност и на сон, што понатака?
Да. Фастингот е добар, меѓутоа има група на луѓе кои што не треба или не советувам да го препорачуваат. Тебе оние луѓе кои што се на инсулин. Значи, да, одредени луѓе, трудници и така натака. Или деца во раст. Или деца во раст и во развој. Да, секако, да. Тоа не. Да. Дадовме апел за тоа, мислам дека ќе допре до очите, во очите на луѓето, на своите деца. Тоа апсолутно да не се прави никаква рестрикција. И оние хамбургери и чипсове да ги замена со некои здрави грицки. Така да фастингот, окей. Okay. Ти благодарам многу, Емилија, за твоето гостување. Ќе комуницираме ние понатаму и ќе те консултираме за се што ни треба како детали на влегување подлабоко малко во нутриционизмот. Со задоволство секогаш. Ти благодарам. Посакувам многу успех и многу позитивни успешни приказни кои што ги правиш ти. Така, јас ви посакувам успешни емисии и благодарам секако и на вас. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи. Вие знаете дека следната средба или секое дружење кое што го исчекувате сутрински печат се случува од понеделник до петок, точно во 9. Пријатно!